И конечно, овој понеделник стартува долго најавуваната и очекувана емисија Возење со Вучич, во која како водител и автор се јавува кој друг ако не познатиот шоумен Драган Вучич. Веќе се снимени неколку емисии, а гледачите на Еден ТВ од понеделник до петок ќе имаат прилика да го гледат ова шоу на Вучич, за кој се очекува да биде едно од најгледаните на нашата програма. Екипата на Ексклузив присуствуваше на снимањето на првите емисии на Возење со Вучич и од она што имавме прилика да забележиме со нашата камера, верувајте дека ве очекува одлично шоу. Се разбира, Драган на една од паузите одвои неколку минути за да открие неколку интересни детали за неговата нова емисија. Да не ви биде чудно, интервјуто го направивме во подвижното студио на Вучич. Добар ден уствари на сите гледачи на Еден ТВ. Добро што не најдовме воз. Прво почнавме со такси, ај ќе биде кола, па ќе биде комбе и на крај испадна подобро, најдобра варијанта, испадна со автобус, затоа што има многу поголем простор, а затоа што ќе имаме и пејачи, па може тука и да пеат, па да се шетаат, па да комуницираат. Музичари може и музичари, и тоа го имам во план, само малку нека се разработи емисијата и тоа акустичари ќе земам. Двајца, тројца, со контрабас, армоничи, гитарче, нека свират, ќе биде весел автобус, како и да е. Меѓутоа, ова е таксен автобус само за нашата емисија, Возење со Вучич, и тој ќе биде брендиран и ќе биде препознат низ цело Скопје, каде што ќе вртиме низ улиците. Што всушност ќе правиме денес? Што всушност се прави? Денес имаме снимање на 5 емисии, секој ден снимаме по 5. Меѓутоа тоа се само викенди, петок, сабота, недела, заради тоа што кандидатите што сакаат се обично послободни петок, поручек, сабота и недела веќе да не зборам, викендашки да. И сакаме на пример у 3 дена да снимиме на пример околу 15 на емисии, што е сопствен доволен фонд за 3 недели, ако знаеме дека сабота и недела не оди емисијата, оди од понеделник до петок, нели? И она што е најбитно за нашите гледачи дека ќе може да не гледаат најмалку 2, а може би 3 пати на ден, зависи од програмската шема на Еден ТВ, плюс оние саботи и недели збирните емисии кои ќе видат и мислам дека ќе биде фантастична реклама. Ја и до сега, искрено, нешто сум сега во оваа телевизија, туку тоа искрено го мислам, буквално најголема реклама што јас сум имал во животот за еден тип на емисија, сум ги имал милион, е оваа сега. Значи, јас сум мерел најмалку 30 до 35 минути нема да поминат, а оди рекламата Возење со Вучич. Значи, тоа е фантастично нешто. Така треба да се работи, така се работи на Запад. Работат и другите. Така работат на Запад, така треба, а не како што некои други. Не сакам никого да напаѓам, а мислам дека ова е правото на што како треба да се изрекламира еден производ, бренд, емисија, било што. Што треба да направат оние кои што сакаат да се најдат во емисијата на Драган Возење со Вучич? Имаме две опции. Првата опција е да се јават на Facebook или на телефонскиот број, кој малку па ќе оди во на екранот, нели, во долниот дел на екранот, а втората опција е кога ќе застануваме ние, онака застануваме на некој од автобуските станици. Зошто застануваме? Затоа што делам подароци од нашите многубројни спонзори, чисто онака, да го гушнеш, да го прашаш како се вика, да му дадеш еден од производите кои се горе-долу, ајде не кажам 90% за папање, за јадење. И тоа ги усреќува. Јас сакам да видам срекни лица, насмејани лица, одеднаш од небо паднал автобусов, дошол, оп, излегуваш ти или било кој, ја дава наградата, не треба ништо, ни да одговара на прашање, тука се прави збрка, а што е ова, а како е, ајде повелете и вие во автобус, имаме и горе, имаме и долу, седишта, секогаш има по некое празно, може да се најдат и тие што ќе влезат, да гледаат една до две емисии, да видат како иде редоследно, кои се прашањата горе-доле, кои воопшто не се тешки, ама воопшто не се тешки. Евентуално четвртото, кое е стварно малку потешко да кажам, но имаме огромна награда од Савана Турс, кои даваат летување за двајца за идната сезона 2019. И другите не се лоши, ова е најголема награда. Драган, кого би сакале да видите на ова место каде што сте вие сега од нашите познати пејачи, спортисти, актери, политичари можеби? И политичари имам во план, само нека поминат малце во првиве емисии, ние да се стабилизираме, имаме пејачи, од страна ќе имам пејачи. Јас деновиве чин ќе најдам 2-3 дена слободни, одам накај Загреб и Белград
да ги утаначам гостувањата на пејачите кои ќе бидат специјално дојдени за во автобус. Драган ке запели повтор. Ако ми пуштат некој плейбек, а може да ми пуштат, затоа што малку ќе ме боцнат со некои од песните, и што станува? Јас дека не сум веќе на сцената едне 15, најмалку ако не и 20 години, пола од текстевите сум ги заборавил, меѓутоа некако се снаоѓам, ке има, да. I just might get